И ние, како Демократска унија за интеграција, поддржуваме усвојување на закон за финансирање на политичките партии и нивно финансирање од буџетски средства, што би било стабилно финансирање на политичките партии, но истовремено би било и превенција на коруптивни начини на финансирање и на нетранспарентно трошење на парите и добивање на парите и за време на кампања, но и за време на функционирањето. Сметаме дека ова прашање треба да се уреди преку буџетот на Република Македонија и дека ќе даде придонес во транспарентно финансирање на политичките партии, при што истовремено се залагаме за да има и надзор во трошењето на средствата, како и целосна транспарентност кон тоа како се трошат средствата на граѓаните од страна на политичките партии. Од страна на буџетот би се доделувало определена сума, дали според мандатите, дали според гласовите кои што се усвоени за парламентарните партии. На овој начин мислам дека може да се среди оваа сива зона во финансирањето на политичките партии. Дали давате поддршка за изгласување на закон за финансирање пред формирање на ДИК по иницијатива на ВМРО? Да видиме какво е законското решение првенствено, затоа што ние не бевме вклучени во драфтирањето на тој закон. Тој закон беше усогласен помеѓу СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ, затоа првенствено би сакале да го видиме решението и дали се согласуваме со тоа, па потоа да пристапиме кон другите прашања. Во секој случај, изборот на Државната изборна комисија не треба да зависи од било кои други закони и сметаме дека час поскоро треба да ги избереме членовите на новата Државна изборна комисија за да пристапиме кон следните чекори кои што не чекаат во врска со референдумот.